Избирачкиот список продолжува да биде голем проблем насекаде во Македонија. На пресконференцијата во 14 часот соопштивме дека имаме над 1000 случаи на граѓанки и граѓани кои не можеа денеска до тој момент да го остварат своето гласачко право. Тој продолжува да биде проблем, избирачкиот список е во хаос, а граѓанките и граѓаните кои се онеправдани, револтирани и навистина загрижени, не можат да најдат одговор во институциите и едноставно општинските изборни комисии и другите институции се немоќни. Тие само одмавнуваат со главата, а во некои случаи дури им кажуваат на луѓето дека ете можат да го искористат своето гласачко право луѓето на некои наредни избори. Во оваа категорија имаме нови информации според кои имаме потврда дека 4 починати лица гласале на овие избори и исто така дека еден фантомски гласач бил забележан во избирачкиот список како заокружен, односно гласал. Агитацијата и заплашувањето продолжуваат и во овој момент, неколку минути пред да почне оваа пресконференција, дојде и информација дека полнење кутии, случај на полнење кутии се забележува во општина Сарај, односно овој инцидент е забележан во 15 часот и 55 минути. Ги повикуваме институциите да го забележат ова и да преземат мерки во оваа општина да не се случи ова сериозна изборна нерегуларност. Избирачките одбори продолжуваат да ја кршат изборната процедура, забележуваме низа непрофесионални постапки, забележуваме низа случаи во кои избирачкиот одбор едноставно или не знае, или не сака да ја спроведе изборната процедура прописно, професионално и соодветно на стандардите. Исто така се забележуваат низа случаи во кои членови на избирачкиот одбор сугерираат на гласачите за кого да гласаат. Тоа е недозволено и неприфатливо. Исто така, изборниот молк продолжува да биде тема во нашите извештаи, во извештаите од наблюдувачите низ цела Македонија, иако во последните час и половина интензитетот на овие извештаи опаѓа, додека неспоредливо многу повеќе случаи во однос на сите останати се однесуваат на избирачкиот список и на агитацијата и заплашувањето. Повелете со прашање. Тоа само што го дознавме неколку минути пред да започнеме со пресконференцијата, во овој случај, во овој момент нашите наблюдувачи ја следат будно ситуацијата, немаме нови информации дали дошла полиција на лице место, меѓутоа секако како организација стоиме на располагање да дадеме и повеќе детали во врска со сите инциденти, а се разбира и со ова. Можам да ве подсетам само дека од вчера па до денеска цивил, наблюдувачите на цивил беа тие што ја информираа и јавноста, а се разбира и институциите во неколку случаи, вклучувајќи и неколку случаи на подкуп, неколку лица се веќе во одредена законска процедура, односно постапка поради кршењето на изборниот законник и особено во доменот на изборниот подкуп. Се разбира, има и низа други случаи кои ги објавивме на предходните пресконференции. Исто така, тие се достапни на нашиот YouTube канал и на нашата веб страница. Може да се преземат во секое време и да бидат преобјавени од сите медиуми, бидејќи се под лиценцата Creative Commons. Дали е тоа забележано на самото избирачко? На самото избирачко место е забележано дека таа операција на полнење кутии е започната. Не можам да ви кажам со сигурност за што точно се работи, бидејќи извештајот во моментов се верификува и сигурно ќе биде достапна информацијата, може би веднаш по завршување на оваа средба со вас.
доколку има некој во другата просторија кој има релевантна информација за тоа што се случува, додека сме уште во живо, додека сме уште пред камери, може да ни достави информација. Да почекаме барем неколку секунди, колеги. Додека чекаме дополнителна информација за тоа што се случува на теренот во Сарај, можеме само да повториме уште еднаш дека Цивил со своите 300 наблюдувачи на теренот из цела Македонија во текот на целиот ден забележуваат низа нерегуларности. Ова е ден во кој се забележуваат сериозни проблеми на избирачкиот список. Она што ние со месеци наназад го предупредуваме, сепак институциите не презедоа мерки. Понатаму заплашувањето, агитацијата, кршењето на изборниот молк беа сериозна тема уште вчера, а се разбира подкупот на гласачи исто така. Со видео и фотографски материјали, со аудио сведоштва ги подкрепуваме сите наши извештаи и сите тие се верификуваат. Најмалку уште еднаш, откако ќе дојде еден извештај од нашиот наблюдувач, нашите мобилни тимови одат и ги верификуваат тие информации и тоа што го сообщуваме е цврсто подкрепено. Се разбира, нашиот аналитички тим прецизно води евиденција на секој случај и во овој момент имаме над 400 извештаи од теренот, од кои сигурно се процесирани над 250 во моментов. Тоа се се случаи на еден или повеќе облици на кршење на изборниот законник. Имаме ли информација? Но тоа се случува, во моментов се случува. Имаме ли број на избирачки места? Броеви на избирачки. Едно избирачко место е... Дали е прекинато гласањето? Ве молам. Значи, полиција, како што сообщуваат од нашиот кол центар, кој е во соседната просторија, се зборува за тоа дека полицијата е веќе повикана, значи е верификувано кршењето на наполнењето на кутиите на тоа избирачко место. Очекуваме и информација за тоа дали имаме број на избирачко место и дали тоа е во тек, дали е завршено и дали имало интервенција и дали е прекинато гласањето на тоа избирачко место, се разбира. Да подсетиме уште еднаш дека Цивил повеќе пати во текот на денот извести за притисоци и обструкции на работата на нашите наблюдувачи. Во неколку случаи се работеше за грубо нарушување на правото на наблюдување, односно на попречување на нашите наблюдувачи на вистина груб начин. Дури во еден случај во утринските часови имавме закана со убиство кое ја упатија на наша наблюдувачка. Како што сообщуваат моите колешки, гласањето е во тек, меѓутоа кутиите се веќе наполнети според извештајот на наш наблюдувач, предпоставувам. Да. Нашиот наблюдувач на терен последочил полнење на кутии и меѓутоа тоа не влијаело на прекинување на гласањето. Исто така, сметам дека е многу важно да се каже дека групното, односно семејното гласање се во подем како број на случаи во текот на попладневните часови. Станува збор за избирачко место 2447. 2447 во општина Сарај. Во општина Сарај е место во кое нашите наблюдувачи поседочиле полнење на кутијата.